дека една од посебните важни работи во економијата ни беше во таа година да го одржеме нашето ветување кон земјоделците во Македонија. Ние ветивме во 2008-та пред изборите дека константно ќе изголемуваме субвенциите на земјоделците. Дури дадовме за некаде и по гранки колку пари ќе даваме субвенции од буџетот. Она што успеавме да го направиме е, иако мораше некаде да се скрати, кратевме во многу сектори, но во земјоделието не скративме. Бевме ветиле дека во 2009 година ќе бидат потрошени 70 милиони евра за македонскиот земјоделец и земјоделие, точно толку се инвестира како субвенции во македонското земјоделие во 2009 година.